дали оджакот на Ослома и повторно ќе го зацрни небото над Кичевско. Еден од најголемите загадувачи се уште нема поставено филтри. Најавите за рестартирање на термоелектраната го вознемири локалното население, дури и оние кои работат и живеат од неа. Буквално 36 години рек Ослом ни чадит и не трујат и немоќни сме. Покрив на снегот, по големи количини, се гледа, беше црн. Екологистите бараат производството на струја од лигнит да се намалува. Тоа засега не е во ниту еден од трите планови за продолжување на работниот век на оваа електрана. И третиот начин е исклучиво увозен висококалоричен јаглен. Увозен јаглен е искрено да ви кажам најголемата глупост што се наслушна, особено сега во 21 век. Појдовме во селата околу термоцентралата Осломеј. Побаравме одговор дали производството на струја покрај пари чини и здравје. Оваа тема тука е табу. Речи си никој не сакаше да биде наш соговорник. Одговор добивме од сосема неочекуван извор. Човек кој веќе 20 години работи на различни позиции во термоцентралата. Џафер Џафери од Жубрино, село кое од Осломеј го дели еден мал рит. Само од нашето село има околу 20 мина починати од рак, од канцер. Млади луѓе, негде од 30, 40, 50 години на возраст, а нивните фамилии од претрпена голема трагедија, тоа е лични трагедии, тешко се согласуваат, јавно да зборуваат за овој проблем. Може да ви потврдат луѓе, стручњаци за тоа, доктори, што се занимаваат со медицина, исклучиво фактор бил за нивно умирање, загадувањето на почвата, на воздухот, на све што се произведуваат во земјата, во село Жубрин. Последниве години електрани на Македонија ја активираат Осломеј кога земјава има недостиг од струја. Последен пат работела неколку месеци минатата зима. Ова се фотографии како тогаш изгледало небото над падините на Добравода. Чадот ќе бил помалку опасен, ако биле поставени соодветни филтри. За жал, термоелектрична централа Осломеј или работи со четврт филтер, или нема паич. Вистина е овде снегот, цр не само во село Жубрино, овде најпоќе, дека сме ние најблиску, ама и во близките села, село Србица, што ние албанците ја викаме Кастриот, село Аранѓел, село Туин, село Попавјани, па све до Добравода таму горе, што е планината Добравода, надморска висина на Добравода е 2061 метро, до таму е црно од пепелта, од издувните гасови што ги пуштат оджакот. Пепелта од согорувањето на лигнитот се депонирала на ридот над Жубрино се до 2012 година. За да се искачиме по нагорнините, го користевме локалниот превоз. Пристигнавме на врвот на вештачки создадена планина од милиони тони пепел. Би требало целата да биде прекриена со слојот земја, за помалку да е опасна за околината.
На ова место до пред само неколку години се одлагале од 200 до 250 илјади тони пепел годишно. Овој дел од депонијата се уште не е прекриен со земја. 30 години работа на комбинатор. Џафер раскажуваше, додека депонијата активно се користела, кога имало силни врнежи, водата се мешала со пепелта и им доаѓала право в село. Ветрот пак ја разнесувал наоколу. Нашиот соговорник памети подобри времиња. Толку имаше извори, природни извори, кај што пиевме ние вода, не стоката. Бе, да сладка вода, неверојатно. Диви јаготки, кога беревме ваму, тоа толку беа сладки, сега неверојатно по тие долои, тоа свет е оништено, покриено. Мене ми е жал, ќе го реча и ова, покриено е, не од Господа, од болниот ум, човечки, болни ум. Природните убавини се уништени еднаш за секогаш. И што е најтрагично, не се покриваше пепелта горе, на целото, кој ќе дуваше ветер, не само село Жубрино, цела ова околија не се гледаше. Дали ова е здраво нешто да пасат крави, стока овде? Све отруено ова, све ќе се отруено. Млеко се пие, дали се пие млеко од ова? По децении натрупување, депонијата се преполнила. Иако таа сега не се користи, ситуацијата се уште е опасна. Сега огромна опасност постои дека село Жубрино се наоѓат многу близко до депонијава. Од приголеми дождои да се лизне пепелта, да го покријат пола село. Таква трагедија веќе се случила пред точно половина век во селото Аберфан во Велс. Планина од пепел се излизгала врз локалното училиште. Загинале 116 деца и 28 возрасни. По овој инцидент, во Британија се воведени строги безбедносни правила за такво нешто да не им се повтори. Производството на електрична енергија од цврсти горива како јагленот, познавачите го посочуваат како една од главните причини за загадувањето на воздухот. Добар ден. Добар ден. За специјалистот по хигиена и здравствена екологија од Кичево, доктор Фани Евтимјадовска, состојбата е очигледна. Сепак тука треба да кажат статистичари, поточни податоци, со бројки, со докази, но факт е дека и ние здравствени работници во Кичево забележуваме тој пораст на појава на рак како заболување, особено на белите дробови, и вистина е тоа дека заболуваат многу често вработени во термоелектрична централа Осломеј. Тоа мислам дека не е тајна и не треба да биде тајна. Официјалната статистика покажува дека канцерот на белите дробови е најчесто малигно заболување во Македонија и дека трендот е во пораст. Во 2004 година 652 лица починале од ова заболување, а во 2014-тата бројот се зголемил на 878. Во периодот од 2012 до 2015 година и во Кичевско незапирливо расте бројот на респираторни заболувања кај населението. Зголемувањето е за околу 50%. Професорот Трајче Стафилов од Институтот за хемија на Природно-математичкиот факултет работел на студија која утврдила 16 точки каде загадувањето во земјава е најголемо. Меѓу нив е и Осломеј. Со мерењата се утврдило дека пепелта содржи зголемено количество тешки метали, токсични материи, арсен, жива, хром. Радиоактивноста е за 3 до 5 пати повисока. Според него, најголемата опасност е загадувањето на воздухот. Концентрацијата на сулфур диоксид во отпадните гасови е се уште висока. Во состојба на влажност голема во воздухот,
Сулфуродиоксидот е познато дека преминува во сулфуреста киселина, во најлош случај и сулфурна киселина и тога станува збор за кисели дождови, или така ги нарекуваме, кои што ги напаѓаат органите за дишење и доведуваат до воспалителни процеси. Така што тоа е еден од поголемите извори на загадување на воздухот. Христијан Мицковски е генерален директор на државната компанија Електрани на Македонија. Го прашавме кога на Осломеј ќе бидат поставени филтри, за да ја добие А интегрираната дозвола што е во согласност со европските критериуми. Во 2007 година ние започнахме со постапката на обезбедување на А интегрирана дозвола за Осломеј. Десулфуризацијата е процес кој што ќе биде кој што е дел од модернизацијата на нова термоцентрала и откако истата ќе биде модернизирана ќе го исполни тој критериум. Животниот век на Осломеј е речиси завршен. Во ископот снемува лигнит. Планот е да се отворат нови ископи. Термоцентралата да работи на комбинација на домашен лигнит и увозен јаглен, а третата опција е целосно увозен јаглен. Така централата Осломеј би продолжила да функционира најмалку до 2030 година. Доколку решението конвергира во насока да имаме висококалоричен увоз на висококалоричен јаглен кој што би го користеле како погонско гориво за работа на централата, ќе го искористиме истиот габарит на централата, односно ќе имаме мали интервенции во котелската постројка што би го зголемиле дијапазонот на согорување, енергетско согорување на овој јаглен и мали интервенции во проточниот дел на турбината. Да, инвестицијата е сериозна, кога веламе сериозна, таа може би се естимира на некои стотина милиони евра. Стотината милиони евра во ваква инвестиција се проблем за екологистите. Александра Бујаровска од Невладината фронт смета дека парите треба да се вложат во искористување на обновливите извори на енергија – водата, сонцето, ветрот. Не може да модернизирате постројка која што работела на лигнит, да биде сега на висококалоричен увозен јаглен. Тоа подразбира нова постројка, комплет. Да ги заглавите парите, значи, и да ја заглавите индустријата, и да се заглавите државата, во свет кога технологиите одат толку напред, кога сите одат во насока на одржливост, на што помало влијание врз животната средина, е сериозна глупост, е неразмислување. Се симнуваме од старата депонија и одиме кај новата. Компанијата инвестирала во систем за водено одлагање на пепелта. Така ветрот не може да ја разнесува наоколу. Преку цевки, смеса од пепел измешана со вода се носи назад во ископот за лигнит. Но... Река Осломеј голем период во годината не работи. Тогаш вие не може нонстоп да внесувате вода и да одржувате суспензија, таа ќе се исуши и повторно е извор на овие честички кои што еве како што спомнав содржат и радиоактивни изотопи. Значи тоа треба да биде еден континуиран процес и кога ќе се исполнат таквите простори, тие треба да се покриваат дополнително и на тој начин да имаме заштита посигурна. Кога пристигнавме на ова место, очекувавме дека ќе пронајдеме езеро од мешавина од пепел и вода. Меѓутоа, очигледно е дека таа течност веќе се исушила, дел од неа и пропаднала подземја поради долгото неработење на термоцентралата. Овде сега останал само слојот пепел, обраснат во грмушки. Осломеј. Селото по кое рударско-енергетскиот комплекс го добил името, е речиси празно. И во селото на Џафер, Жубрино, стивнале оджаците. Од околу 120 куќи, животот продолжил во уште само 30-тина. 90% се со астма, од она, или она обструктивна белодробна болест, не знам како се викат. 90% големите ние што сме поиздржливи, да не кажеме за децата,
Ама тоа што е еден минус што се нашите луѓе надвор во странство, од другата страна ти реча е плюс, што тие деца се спасуваат, ме сваќаш, се развиваат како што треба од нечистиот воздух овде. Јас ви благодарам за разговорот. Фала и на вас, како Алсат М телевизија што ве гледаме сите. Му заблагодаривме на Џафер за искреноста и храброста да зборува за проблемот за кој многумина молчат. Кон квечерината заминавме во Кичево. Таму веќе се чувствуваше мирисот на чад. Осломеј не работи, но градот потона во смок.